1 март 2018 година. Првомартовско смрзнување, Кочан зима. Сомбор во Војводина, во рамките на Република Србија, кој што е на надморска височина само 89, 90 метри, се измерени утринава минус 25 степени. Затоа во Србија, значи, сѐ уште трае оној црвен аларм. Во Македонија во утринава се измерени Берово минус 17 степени, Крива Паланка минус 14, Велес, Скопје Петровец минус 13, минус 11 Штип, Тетово, минус 12 Маврово, минус 10 Лазарополе и Гостивар и така натаму. Значи, на повеќе места се измерени негативни температури. Нема место каде што температурата била, да речеме, барем на позитивна нула. Такви беа измерени температурите во денешново првомартовско утро. Ова десно знакот, тоа значи дека има замрзнат дожд. Значи, се очекува замрзнат дожд во северните делови на Бугарија, централните делови на Србија, во околината исто така на Софија и во Република Македонија можни се на некои места да има замрзнат дожд. Што значи, снегот, кој што во текот на вечерните часови ќе паѓа во поголем дел од Република Македонија, можно е во текот на утринските часови и ноќните часови да премине во замрзнат дожд. Тоа е како резултат на ниските температури. Понатаму, во текот на наредните денови, до крајот на викендот, се очекува затоплување, што значи температурите ќе се искачат, со тоа ќе дојде и до топење на снегот, но ќе има и локални повремени врнежи. Топло и со локални врнежи ќе биде и во наредната недела.